Имаше коментар еден прееска, во кој што се вели дека денеска Мицкоски во своето интервју, практично Мицкоски и Лимани се пријатели од времето на Елем и се кукни пријатели, затоа што тој му бил заменик. И сега ние треба да ги ставиме личните односи пред способностите на министерот за труд и социјална политика да ја обавува својата функција. Министер може да биде у ситуација да мора да направи нешто што е надвор од државата. Ова е ограничувачки фактор. Сега личното пријателство на Мицкоски со Лимани треба да биде пресуден фактор за тоа дали тој ќе остане министер. Како, Мицкоски, ти не знаеш зашо Лимани не добил виза? Ја разбирам амбасадорката, пошто нејзината позиција налага да таа не коментира работи кои што се однесуваат на лични податоци на граѓанин на било која држава. Такви се законите во САД. Тие причини се приватни, се доставуваат на министерот во конкретнава ситуација. И сега министерот е единствениот кој што може да елаборира. И министерот елаборира. И тебе те прашуваат зашто не добил, откако министерот вчера веќе елаборирал, и ти викаш: „Не знам, не сакам да ја надсинхронизирам амбасадорката.“ Значи, он немаше храброст да го изусти тоа што после го кажуваше на интервју или на изјави. Зошто не кажа пред амбасадорката дека он е негов куќен пријател, дека му беше заменик во Елем, дека е многу добар човек, него напротив, он си молчеше. И секогаш, и сегде сме ние во подредена состојба, затоа што он многу има добар план за меѓународна политика, нели?